господин Дирк Вирбом. Вие сте генерален менеджер на Скопје Мириот хотелот. Денеска присуствуваме на официалното отворање. Зошто одлучивте да инвестирате на Балканот и прво во Македонија? Станува збор за локална компанија која пристапи на Мериот да го развие хотелот, јасно во контакт со глобален провајдер на хотели, глобална компанија за менеджмент на хотели, на кој им пристапија лица од странство за да го раководат хотелот. Како глобална компанија која е провајдер на хотели, имаме поголема изложеност и сме познати во светот. Токму овие две нешта се оние кои функционираат заедно многу добро. Од аспект на Мериот хотел, секогаш гледаме кон можностите и сме насочени кон раст на новите пазари. Имаме неколку имоти проекти на Балканот по кои следеше Македонија. Секогаш има следен чекор кој треба да се направи, кој што е дел од проширувањето. Што го прави Мериот премиум хотел и каков концепт ќе биде понуден за посетителите, гостите што ќе престојуваат во хотелот? Пред се, самиот продукт, новиот продукт, кој е многу модерен и е согласно нашите стратегии, е да се исполнат очекувањата на новата генерација на патниците. Од овој аспект сметам дека успеавме. Во однос на тоа што го нудиме, ентериерот, услугата, технологијата која е вградена во собите, технологијата во салите за состаноци, како и технологиите за новата генерација на патници, услугите за средби, пријавување и одјавување преку интернет, сите оние нешта кои се дел од очекувањата на новата генерација на патници. Нешта кои ние ги вреднуваме и кои се достапни овде. Што ново ќе понудите, а ќе биде поинакво, се со цел да привлече посетители? Сметам дека целокупното искуство е она што е значајно и пошто ќе се разликуваме. Имаме убава средина, ќе ја презентираме храната на различен начин. Имаме супер апликација за мислени средби, преку која можеме да генерираме идеи и наместо во обичаениот стандарден состанок, ние се фокусираме на распоредот на седење, типот на храна, осветлувањето, целокупното доживување. Токму ова, сметам дека никој друг не го нуди во овој момент. Начинот на кој е сервирана храната, го видовте, како да ве моли да ја пробате. Токму со овие нешта се истакнуваме. Понатаму ќе одиме и на следното ниво. Се надеваме дека тоа ќе им се допадне на луѓето и ќе сакаат да го пробаат и ќе сакаат и уште повеќе. Какви се вашите очекувања од Македонија? Имаме високи очекувања. Ова е голема инвестиција и секако дека очекуваме дека инвеститорот ќе биде задоволен. Ќе направиме се за да ги исполниме очекувањата. Имаме прекрасен финален производ. Чувствувам дека заради уникатноста на локалниот пазар ќе привлечеме многу луѓе. Ќе има фаза на прилагодување и постепено ќе бидеме се повеќе и повеќе зафатени штом ќе се дознае дека сме го отвориле хотелот и ќе се поработи на информирање на луѓето што ние можеме да го понудиме секако и преку социјалните медиуми кои се многу моќни. Сепак нашите очекувања се од нашата задача да раководиме со хотелот и да бидеме успешни. At the end of the day, our job is to manage hotels and to manage them successfully. So that's the expectation.